доста се манипулации, време е работите да се именуваат со нивното вистинско име. На почетокот беше борба за правата на едно малцинство, потоа стана платформа, но сега е јасно дека се работи за одработување за туги интереси. Ова, меѓу другото, беше кажано на вчерашниот мирен протест за поддршка на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Ова се мигови со тежина, да се биде или не. На почеток беа некакви бледни изговори за борба за права на едно малцинство. Па истото тоа прераста во тиранска платформа која безобразно и дрско се внеси во собранието, иако секој ден на улица се случува народ. А денес се се поизвести и поактуелни муабетите за голема Албанија. Браке и сестри, веќе не остана сомнеш дека сме на правиот пат. Веќе со сигурност знаеме дека ние, и само ние, го имаме одлучувачкиот збор. Наше е како ќе продолжиме. Дали масовно ќе останеме на улиците и ќе стоиме за нашата држава, или молкум ќе поклониме на соседот со големи аспирации. На почетокот дел од македонскиот народ беше изманипулиран, но сега е јасно дека сето ова се прави за да се затскрие криминалот на креаторите на оваа антидржавна политика. Ова е пораката која Штипјани вчера вечер ја упатија како поддршка на сите граѓански протести во Македонија кои се насочени против тиранската платформа.